На Мегдан со 13.000 ученици од 9 држави од Балканот, но и од Италија и Грузија, ке излезат учениците од крајниот исток на државава за да докажат дека се добри познавачи на англискиот јазик. Над преварот организиран од Светската асоцијација Global Hippo во Македонија се одржава во 14 општини, а на истоков домаќини се Средното училиште во Виница и Основното училиште Ванчо Прке во Делчево. Во Делчевското основно училиште ке се надпреваруваат ученици од 5 училишта од регионот. Вкупно ке се надпреваруваат 276 кандидати во 4 различни категории, распределени спрема возраста. Финалето на овој надпревар ќе се одржи на 10 и 11 мај во Италија. Лично сметам дека е тоа е многу добро искуство за нашите ученици. Секако дека битно и тоа што сите учесници ќе добијат сертификат за учество на меѓународен надпревар, кој што е значен за учениците. Се промовира англискиот јазик, се дружат ученици од различни градови, од различни држави. За делчевските ученици овој надпревар е голем предизвик. Да си го испитаме нашето знаење, се надеваме дека ќе постигнеме добри резултати за воеднина, ново искуство, дружби, секако проширување на англискиот јазик и така. Мои очекувања се да стигнеме до финале, да се покажеме во најдобро светло. Делчевската осмолетка е подготвена да се покаже како добар домаќин со надеж дека овој надпревар по англиски ќе прерасне во традиција на училиштето. Училиштето утре во 8 часот и 30 минути ги отвора вратите за надпреварувачите. Први со тестовите по англиски стартуваат најмладите.